промени во расположение, промени во секојдневно функционирање, може би навечер или ноќно време не можат да спијат, имаат кошмари, намален апетит. Значи, сето тоа се јавува, зборувам ке деца жртви, претежно, кои што избегнуваат додатно училиште или пак се жалат на некакви тегоби, дека не се чувствуваат добро. Сето тоа се знаци кои кажуваат дека родителот треба да посвети поголемо внимание, односно да праша што точно се случува со тоа дете. Промените би биле до некаде слични за децата кои што се насилници, односно треба да се види со каков круг на врсници е обкружен. Значи, врсничката група го има многу големото влијание во рана фаза, односно во овие развојни фази каде што одат во основно во средно училиште. Тие имаат потреба да бидат прифатени од врсничката група, а сето тоа доведува, значи да прават работи, може би што не сметаат дека се добри само за да бидат прифатени, за да не бидат отфрлени. Голема улога го има и училиштето, значи училиштето доколку забележи одредени промени во однесувањето или промена во поведението, промена во успехот на училиштето, треба веднаш да реагира педагошко-психолошката служба, да бидат известени родителите за да може сето тоа заеднички да се надмине. Центра социјална работа секогаш нели стои на располагање, но сметаме дека превенцијата и првичниот контакт, односно првичните промени, ќе го забележи или наставникот или родителот. Колку признаваат родителите дека нивните деца имаат проблем? Тоа е малку и потешко, можам да кажам. Значи, проблем е и да призна дека детето е насилник и дека детето е жртва. За насилник, нели, кога секој смета дека своето дете нели е најдобро, кога ќе слушна дека може би нивното дете направило некакво, не знам, не море кривично дело, ете, булинг училиште или нешто слично, тие смета дека секогаш некој друг е виновен. Значи, одењето на психолог, посетата на психолог се уште како табу тема во Македонија, значи не се прифаќа. Не се прифаќа таа помош од стручно лице. Секоја се смета дека тоа е само развојна фаза, периоде, ке се надмини сето тоа. Наместо да се побара стручна помош за да може тоа дете да се упати, односно да надмине таа фаза или криза што ја има во одреден период од животот. Кои се објаснувањата на децата кои во училиштата сакаат можеби на некој начин и да привлечат внимание, па ги пишуваат оние пораки со заканувачки писма? Исто, повторно би ми рекла дека е однесување со кое што би сакале да се истакнат во средината, во околината, за да бидат, да го добијат на лидерско место, би рекла, може би во класот, во училиштето. Центра социјална работа да работи и со деца кои што се сторители на кривични дела или на прекршочни дела. За сите овие случаи што се поврзани со последните случувања во Србија, значи, буквално е вклучено доколку има какви да е пријава во однос на нешто такво. Центра социјална работа, значи, постапува, превенира, соработува со училиштето, за да знае што понатаму би можело се направи.